шумарството, уредувањето на просторот, преработката на дрвото и земјоделството се суштина на животот и извонредно важни за опстанокот на нашата планета. А токму Средното општинско земјоделско шумарско училиште „Ѓорче Петров“ од Кавадарци ја има честа да ги негува овие науки. Во овој храм на младоста се негуваат основните вредности на животот и се вплотуваат во личноста на ученикот. Личен белег на кадрите што излегуваат од нашето училиште е оригиналноста и достоинството, овенчани со хуманите вредности, достојни на професијата што ја одбрале. Нема иднина без правилна нега и искористување на шумите, без облагородување на просторот во кој живееме и работиме и без топлината на дрвото вградено во нашата соба. Средното општинско земјоделско училиште „Ѓорче Петров“ во Кавадарци ги започнува уписите за четирите свои струки, кои се изучуваат во оваа образовна институција, една од најстарите од ваков тип кај нас. Годинава учениците имаат избор да се запишат во шумарско-дрвопреработувачката, земјоделско-ветеринарната, угостителско-туристичката и хемиско-технолошката струка. Првото пријавување за запишување е предвидено во два уписни рока. Првото пријавување се одвива на 28 и 29 јуни, а резултатите ќе бидат објавени на 30 јуни. Второто пријавување пак е предвидено да се изврши на 5 јули, а резултатите ова училиште ќе ги објави наредниот ден, на 6 јули. Пријавувањето и запишувањето на завршените основци во августовската уписна сесија или рок ќе се одвиваат на 24 август, а резултатите од запишувањето и слободните места ќе бидат објавени на 25 август. Ако во двата уписни рока не се пополнат утврдените ученички места, со запишувањето се продолжува до 31 август оваа година. Производството на здрава храна е основен императив на човештвото, зашто од неа зависи здравјето и виталноста на луѓето. Оваа благородна и важна наука се изучува во рамките на образовниот процес во нашето училиште. Личен белег на кадрите што излегуваат од нашето училиште е оригиналноста и достоинството, овенчани со хуманите вредности, достојни на професијата што ја одбрале. Одлуката на учениците да ги поминат најубавите години од својот живот во нашето училиште е голема одговорност за носителите на образовниот процес и ние настојуваме да го направиме нивниот престој во Земјоделско-шумарското училиште „Ѓорче Петров“ од Кавадарци убав и незаборавен.